генерално нашето практично искуство како фирма имаме впечаток како да постои една железна завеса за влез на домашните фирми во странските директни инвестиции кои се лоцирани во зоните и надвор од зоните. За нас генерално е многу полесно да отвориме купувач во Минхен или во Штутгарт, а потешко е да отвориме купувач во Бунарчик. Се случија неколку промени во последно време, а тоа се новите мерки кои ги донесе владата, особено ги поздравуваме законите за изедначување на правата на домашните фирми и странските инвестиции, значи во смисол на субвенции, бенефити од инвестирање и така натаму. И на тој начин би сакал да нагласам, следново. Значи, не треба да ги дискриминираме инвеститорите според боја, националност или тоа дали се домашни или странски инвеститори.